Не менувај се. О, здраво! Јас сум Фифи незаборавката. Берам од овие убави цвеќиња за моите пријатели. О, прекрасно мирисаат. Ау! Здраво, пчелко. Добро ли си? Да, да. Барем така мислам. О, не! Сум ги згмечил сите цвеќиња! Не баш. Види колку многу набрав. О, како мирисаат? О, прекрасно мирисаат. Сакате ли да помирисате? Пчелко, не, не ти! Од цвеќињата можеш да... Уф, леле, мајко, како се викаше? Гласно е. Викање! Не, не, не се вика од цвеќињата, се случува во носот. Вака. Кивање! Тоа беше. Пчела, пчелко кива од цвеќињата. О, не! Во ред е, пчелко, не беше намерно. Ајде, помогни ми да наберам уште. Не, не сакам пак да ги уништам. Ах, камо да не бев толку несмасен. Кутриот пчелко. Морам да направам нешто за да го развеселам. Сакам да му дадам цвеќиња, но од нив пак ќе почне да кива. Што да му дадам место цвеќиња? У, ова изгледа забавно и јас сакам да сликам. Здраво, пчелко. Здраво, пајаче. Еј, што ти е? О, смачено ми е да бидам несмасен пајаче. Сѐ уништувам. Камо да можам да бидам како Фифи или Јаглика. А што му фали на тоа што си пчелко? Сѐ! Добар си, ваков каков што си. О, леле. Ја заврши ли твојата слика, Јаглике? А може да ја видам? Не. Ма што правиш? О, мојата слика е смешна. Камо да можев да сликам како тебе. Ама се разбира дека можеш, Јаглике. Мислиш дека не може затоа што сакаш сѐ да биде совршено. Оф. Ќе одам да си купам нешто убаво од дуќанот на Булка за да ме развесели. Ах. Не верувам дека Јаглика ќе најде нешто кај Булка што е убаво како неа. Ах, камо јас да бев како Јаглика. Јуху! Пчелко! О, каде ли е пчелко? Му купив подарок за да го развеселам, но никаде не го гледам. Ајде, Мо, да одиме да го најдеме. Морам да правам како што треба. Ете така. Јуху! Пчелко! Шити маргаритките! Да можев да летам како пчелко, ќе го стасав без проблем. Ајде, Мо, следи го пчелко. Што да купам? Што велиш за тетраткава? О, да, многу е убава. Но што би правела со неа? О, и тоа е убаво, Јаглике. Да, ќе си купам нешто што ќе ме развесели. Но што те растожи? Се обидов да насликам слика, но не знам да сликам како Темјанушка. Таа може сѐ да наслика. Зошто јас не можам како неа? Знам што мислиш. И јас сакам да имам дуќан како Булка. Ај, го видел ли некој Пчелко? Да, пред малку беше кај мене и беше многу тажен. Имам подарок кој ќе го развесели, но лета многу брзо и не можам да го стасам. Камо и јас да можев да летам. Ти сакаш да леташ како Пчелко. Јас сакам да имам дуќан како Булка. А Јаглика сака да слика како Тамјанушка. Знам што ќе не развесели сите. Навистина? Да, дојдете кај мене на чај. Имам изненадување за сите вас. Ова ми звучи забавно. Ќе го најдам Пчелко и ќе му кажам за ова. Чао! А јас ќе кажам на Тамјанушка. Одлучи ли што ќе купиш, пајаче? О, да. Дај ми ја тетратката, те молам. Сѐ уште не изгледам убаво како Јаглика. Тамјанушке, пајаче не покани на чај. Има изненадување за сите нас. О, обожувам изненадувања. О, но немам ништо убаво да облечам како тебе. Можеш да земеш една од моиве нови панделки. О, прекрасна е! О. Здраво, Фифи. О, Пчелко, насекаде те барав. Пајаче не покани на чај, а јас имам подарок за тебе. Подарок? Знаеш, сакав да ти дадам цвеќиња, но ти киваш од нив. Затоа ти ги донесов овие. Леле, вау! Изгледаат подобри од цвеќињата. А сигурен сум дека се повкусни. Фала, Фифи. Нема на што. Упс, пајаче ќе не чека. Ајде, да одиме. Ха, време е за изненадувањата, друштво. Сите ние сакаме да бидеме како некој друг. Затоа ја направив оваа специјална книга во која пишува колку сите вие сте посебни. О, пајаче, колку паметна идеја. Прекрасна е. Многу убаво изгледаш на сликава, Темјанушке. Ти благодарам. А, Фифи може да лета. Иако тоа е само на трамбулина. Погледни што направи кога кивна Пчелко. Ги дувна ливчињата накај мојот фустан и го направи прекрасен. А, па можеби тоа што сум несмасен и не е толку лошо. Јас воопшто не би ги менувала моите пријатели. Ниту пак јас. Еј, чекајте! Не заборавајте да се вратите наскоро. Чао!